Ќе сакате ли да ни кажете дали сте задоволни од работата на градоначалникот? Катастрофа. Не сме задоволни уопште. Сега па како што ни ја пробива старата улица на Социјалистичка зора, тоа е катастрофа. Пред врата не поминуваат коли, тоа е многу лошо. Подобро некој паркче да направеше тука деца да си играат, а не тоа катастрофа е. Не сме задоволни уопште. Ќе сакате ли кратко да ни кажете дали сте задоволни од работата на градоначалникот на Ѓорче? Ја многу и не сум разгледала што направил, што не направил. Како и вообичаено и другите населби, нели се ете паркот, зеленилата, пример, тоа ја го сакам зеленилото и од тоа не сум задоволна. Друго што е градено, тоа не ме интересира, некако не сум заинтересирана. Клупи да се стават покрај кеот на Вардар, да има вака како за повозрастни, да седнеш, да се одмориш. Се кршат. Ја зеленилото го сакам, тоа ми недостасува. Ете вака, кога седиме да гледаме нешто убаво. И така и цело. Ја самата сум го воднела, она знае паркот. Некој последниве години све иде надолу и надолу. Не од овој градоначалник, ја толку и не следам, но едноставно градот се смени, го изгуби својот лик, немаат булеварите цвеќиња, нема живот, едноставно е сиво. На Ѓорче? На Ѓорче? Да. Па да, тука живеам. Добар човек е. Прави колку што може. Колку што се можностите. Повеќе не може. Па се и не може, ќе биде уште подобро, ќе видиме. Ќе сакате ли да ни кажете дали сте задоволни од работата на градоначалникот? Не. Зошто? Не сакам да кажам дека не сум задоволна, значи. Затоа што ја живеам во Хром, значи не затрупа со згради. Ние, ја поготово нашата зграда 24-ка, го спојува булеварот Алберт Циберишки и булеварот Воин Драшковиќ. Значи тука стана како автопат. Камиони, шлепери, автобуси, пумпи за бетонирање, свашта. И плюс тоа ни направи, немаме кај да паркираме колите, значи. Ни поднесовме барање во општина, ни одговори да си направиме сообраќајно решение, ние да поднесеме во градот Скопје да ни направи катни гаражи монтажни. И ние му одговараме, после ни ја рече да поднесеме во општина Ѓорче Петров овдека барање, поднесовме и одговор одма добивме со тоа што ние да сме поднеселе барање до градот Скопје, пошто тоа било под надлежност на градот Скопје, и да градот Скопје да платиме ние да изработи проектно решение, сообраќајно проектно решение за Хром. Затоа што тој паркинг што беше ние да паркираме за зграда 24-ка, тој беше за нас, а не за сите тука околу што се направија згради. Немам зборови што да кажам. Значи, имало и претходно на градоначалници, ама од овој не. Јас сум многу револтирана. Па не сум задоволен од ниеден градоначалник, ни од Ѓорче. Значи смеет, прљаво, она не знам. Не знам што да кажам. Ќе сакате ли да ни кажете дали сте задоволни од работата на градоначалникот на Ѓорче? Ептен, нема побаво до сега, полошо направено до сега. Катастрофа невидена. Мислам, овој дел бар на Ѓорче, а вамо не сум бил вамо, ама ништо нема направено. Од смет што има, дури имаме снимено таму, кај тој дел кај што живеам ја, а бре нема ништо, не знам што е. И јас се прашувам, владава како зема 8 милиарди евра, кај ги дадоа париве. Стварно не ми е јасно. Нигдека ништо не се гради, ништо не се прави, не знам што да каже човек. Нова време, не време да му се сневиди. Кој градоначалник? Стојковски? Не. Зошто? Пошто лично он на мене ми има кажано и другари негови во општинава, јас сакав да се пријавам како да се вработам. Ми имат кажано, не може ти да се вработиш дека си партиски. И затоа јас кажувам, како Фатмир, мене ме знаат сите, сакаме промени. И да знаете дека во Ѓорче има промени. Дека ние не сме задоволни од градоначалников, он само за себе гледа. 4 години е на власт, ниеднаш не дошол кај нас во ромската населба Даме Груев да отвори една куќа да праша како поминуваат или да дојде да гледа во ѓубрето, ние кај што живееме во Даме Груев, кај мостот тука,
Јас сум тој што ги снимив и што пратив на Facebook да гледат сите дека не сме задоволни ромската популација, ѓубрето низ врата ни е, низ куќа ни е, како живееме ние, во каков воздух живееме. Нека ги фрлат кај него собствено во двор. Не сме задоволни никако. Види вака, ја од градоначалникот, значи, од како добил на градоначалник, во црква тука што е Свети Петар, дојде, ја баш дента кога он баш доби дента, си влезе во црква, си прекасти, мислам, она што си е негово да се моли за Бога, да му иде дајде работа да плува, али од тогаш ја немам очевидно на градоначалникот. Още не се задоволен од него. И кај мене улицата 4 години не е направена. Иден денеска не е направена улицата. Лично кај мене, дома. И со ѓубрето катастрофа е сега. Што да ги кажам нешто друго. Сега канците се пуни. Никој не ги собира, си стои така, кучиња ги разнесува на сите страни по нивите. Иначе ја не сум задоволен како жител на Ѓорче Петар. Кој Ѓорче? Бе, има многу повикаичалники и сите крадат. А народ нема леп. На Ѓорче. Воопшто не сум задоволен од градоначалникот. На секој ќош има депонија, на секој ќош се гради, нема ништо направено за младите. Тоа е тоа, само лошо те има направено човекот. Тоа е, благодарам.